17 поранешни и сегашни функционери на политичката партија ВМРО-ДПМНЕ денеска се појавија во Скопскиот кривичен суд како сведоци на одбраната за случувањето од 27 април. Поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска рече дека ВМРО-ДПМНЕ не била организатор на протестите на 27 април. Партијата никогаш не излезе со формален став за ова движење. Исто така, одлука на извршниот комитет, во кој бев член, за поддршка на протестите не беше донесена. Во сведочењето Јанкуловска додаде дека и Спиро Ристовски никогаш не бил член на ниту едно партиско тело и дека Миле Јанакиевски немал никаква комуникација со општинските комитети поврзани со протестите. Како сведок на одбраната се појави и поранешниот министер за здравство Никола Тодоров, кој пред судот рече дека настаните на 27 април нанеле штета за сите, физички за СДСМ, а политички за ВМРО-ДПМНЕ, а како аргумент откри дека тогаш имало и разговори за широка коалиција помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. По неговата изјава се огласи премиерот Заев. Тврди оти со него тогаш не е разговарано за широка коалиција, туку можеби со некој друг. Како сведок се појави и Даниела Рангелова, која тврди дека не присуствувала на ниту една седница на партијата на која се дискутирало за организирање на протести. Дека партијата не учествувала во организација на протестите потврди и Игор Јанушев, кој тогаш го раководеше ИСП Скопје. Јанушев вели дека од 27 април добил само Зоран Заев. Единствен кој што доби од сите тие несакани настани на 27 е токму Зоран Заев. Така да ниту некој ме комуницирал, ниту на било кој начин побарал од мене во тој период додека бев директор на ИСП Скопје, на било кој начин да учествувам, бидејќи едноставно такво нешто во тој период не се случуваше. Обвинителката Вилма Русковска пак за исказите на сведоците на одбраната вели дека се сложува во еден дел, само дека нема пишан документ дека партијата ги организирала тие протести. Обвинителството и достави и материјални и вербални докази дека всушност тие ги организираат протестите, а дотолку повеќе што во дополнување на доказна постапка, овие тврдења на обвинителството со нови докази ќе бидат потврдени. Одбраната смета дека со исказите на сите нивни сведоци се докажува дека партијата, а со тоа и обвинетите, не учествувале во организацијата на настаните. Претседатели и членови на општинските комитети во Прилеп и Кичево кои денеска сведочеа тврдат дека и тие никако не биле дел од организација.